Работиме навистина интензивно, сѐ со цел да го подобриме квалитетот на живот на граѓаните и заедно со општините и граѓанските организации спроведуваме услуги, односно даваме услуги на локално ниво на сите оние граѓани кои што им требаат, особено на возрасната категорија на граѓани во нашата држава. Тоа се услугата за помош и нега во домот, која што се спроведува во 27 општини преку поддршка од страна на Министерството за труд и социјална политика на 22 проекта, а овие услуги значат помош и поддршка на возрасни лица над 65 годишна возраст во нивниот дом и таквите, како што реков, се спроведуваат во 27 општини. Имаме 629 корисника на овие услуги, а бенефитот да биде уште поголем од ваквите активности, од ваквите услуги е што услугите во домот и негата во домот ги даваат ранливите категории на граѓани, односно граѓани кои што се потешко вработливи. Имаме 227 вработени лица како негователи. Од 2017 година до денес имаме отворено 71 градинка во различни делови, во различни општини од државата. Акцентот е ставен кон руралните средини, каде што досега навистина не постоеше објект за згрижување на децата од предшколска возраст.